Уште едно гостување на актуелна тема во утринската програма, а ги засега занаечиите во нашата земја. Имено Занаечиската комора во Скопје, која што е основана во 1932 година, повеќе од 90 години работи на поддршка и развој на занаечивството. Поддршката и развојот на занаечивството се чини како никогаш досега беше потребно од почетокот на пандемијата, имајќи ги предвид загубите кои што ги трпи целиот сектор занаечиски во Македонија, пред какви предизвици се исправени традиционалните и современи занаети, каква поддршка им нуди Занаечиската комора и колкав период ќе биде потребен да се опорават истите по ковид кризата. Се само дел од темите на кои што ова утро разговараме со Анита Атанасовска, извршна директорка на Занаечиската комора Скопје, која што имаме на Скајп. Анита, добро утро и добре ни дојдовте па и вака виртуелно во Македонија наутро. Добро утро на сите гледачи на македонска телевизија. Навистина ми е мило што се гледаме сепак онлайн заради обврските кои што денеска ни започнуваат. Имаме полагање на мајсторски испит за козметичар. Инаку ќе се видевме и вака во живо, нели во студио, затоа што секогаш нели гостуваме и така на вашата телевизија. Ви благодарам за поканата, затоа што еве на почеток, иако имаме многу работи кои што не се убави, што ни се случуваат со оглед на ковид пандемијата, имаме и пилотирање на мајсторски испит за козметичар, една позитивна работа што ни се случува некаде од средината на 2021 и се надеваме дека со успех ќе ја реализираме. Нешто подоцна ќе проговориме малку подетално за ова. Споменавте, онлайн се гледаме, ние имаме комбиниран модел на средби. Добро е што е така, ги имаме и двете опции, но денеска еве ќе проговориме на Скајп за сето она што е ново и актуелно во Занаечиската комора и пред какви предизвици се исправени занаечиите изминатиот период, а се бројни. Она што ме интересира во моментов каква е состојбата со занаечиството имајќи ја предвид за здравствената криза? Проблеми многу со кои што се соочуваат занаечиите. Ова е еден кризен период, еден предизвик пред кој што треба да се исправат во услови на ковид криза, да ги остават, нели да ги успеат да ги опстајат бизнисите активни. Навистина имаме проблеми на голем број на порења, најпрвин во делот на финансиската способност, односно одржување на бизнисите ликвидни, се соочуваат со проблеми во однос на ликвидност и неможност за плаќање на обврските. Во однос на придонеси имаме, навистина се случуваат и бришања на голем дел на бизниси кои што не можат да опстаат во услови на криза, меѓутоа за голема еве како позитивна информација е дека во услови на криза се отворија и голем број на бизниси, за среќа. Се охрабрија луѓето кои што работеа нели нерегистрирано да ги регистрираат своите бизниси и да отпочнат бизнис. Така да можам да кажам дека има и позитивни и негативни страни од оваа ковид криза. И сакам да ги фатиме и двете страни. Јас се извинувам што ве прекинувам, но во контекст нова да ја споменеме и статистиката и ќе кажеме дека од почетокот на пандемијата голем дел на самостојни вршители на дејност добија и финансиска помош за да ги исплатат минималната плата. Она што ме интересира дали беше доволна и кога споменавте колку од бизнисите згасна, колку успеа да преживеат и колку нови се родија? Па, мислам, во бројки, ако зборуваме, околу 70 бизниси згаснаа 2021 и тоа е пред се, искрено, поради ковид кризата, немање доволно работа, меѓутоа голем дел од бизнисите згаснаа и заради заминување во странство. Така да занаечиите наоѓаат, за жал, бараат подобри услови за работа и заминуваат во околните земји, каде што работат или како вработени или пак отвараат собствени бизниси, тоа е реалната состојба. Инаку се отворија и бизниси кои што работат подолго време и се охрабрија сега да ги регистрираат нели своите бизниси, меѓутоа сепак поголем е бројот на бизнисите што згаснаа. Занаечиската комора Скопје постојано беше поддршка овие 3 години во делот на занаечиството и во делот на субвенции кои што државата ги даде околу тоа беа за 7 месеци финансиска поддршка за плата за самостојни вршители на дејност и за вработени во занаечиските бизниси. Очекувавме, нели се надевавме дека оваа финансиска помош ќе продолжи во наредниот период, меѓутоа заклучно со февруари и март 2021 таа финансиска поддршка во делот на субвенции за плата и плата за вработени во занаечискиот сектор заврши, така да вакви поддршки веќе нема. Се надеваме дека државата ќе издвои
финансиска поддршка за овој сектор, затоа што се покажа дека таа поддршка беше многу подобна за да голем дел од бизнисите опстојат во овој тежок период. Инаку се зборуваме за период односно преживување на занаетчиите, затоа што верувајте, голем е падот на побарувачката на нивните производи и услуги и заради тоа тие не можат да си ги платат своите обврски и да обстанат во сектор. Од почетокот на пандемијата сериозно се зборуваше за тоа каков сериозен здравствен предизвик ќе биде, што за жал и го видовме на дело. По известно време почнува да се зборува и за тоа какви ќе бидат економските последици од сето оно што го донесе здравствената криза и дека ќе има сериозен долг период во кој што ќе ги пресметуваме загубите економски. За жал и тоа го гледаме како минува времето, но оно што ме интересира, доколку според првичните најави на светските епидемиолози, пролетта ќе биде период кога ќе почне да се стабилизира ситуацијата со COVID-19. За жал економски верувам дека пролетта нема да биде период кога ќе се стабилизираат и занаетите, бидејќи загубите се големи. Колкав ќе биде периодот кој што ќе им биде потребен на занаетчиите за да застанат на нозе и да го достигнат нивото, да речеме, од 2019 пред почетокот на целава ситуација? Освен здравствената криза, нели што навистина не погоди и тука кај нас во занаетчиството, се случи голем раст на цените на репроматеријалите, особено во занаетчискиот сектор, затоа што репроматеријалите порасна некаде и до 100%. Во металскиот дел, кај браварите, клучарите, кај пекарите, и тоа беше уште еден проблем за тие да можат нормално да функционираат. Намалена побарувачка на нивните производи и услуги, зголемена цена на репроматеријалите кои што секојдневно ги набавуваат за да ја вршат дејност. Според последните пресметки минимум 3 години ќе бидат потребни и тоа не можеме со сигурност да кажеме дека во тој период од 3 години по завршувањето на кризата, според последните предвидувања дека пролетва ќе биде крајна или на пандемијата, дека и тие 3 години ќе им бидат доволни. Особено, како старите занаети, така и сите други занаети имаат тежок период, меѓутоа старите занаети, зборуваме за, во моментот гледам еден лимар како работи, слика што македонската телевизија ја дава од архивата, доживеа еден навистина многу намален, односно немаа воопшто побарувачка на нивните производи и услуги, како што се крзнарот, шапкарот, папуџијата, јорганџијата и да не ги редам сите други, да не ми замерат останатите занаетчи. И тие се соочија со навистина еден тежок период кој што навистина не знам и дали 3 години ќе биде доволно да се вратат на она ниво пред пандемијата. И на она ниво на кое што ние бевме пред почетокот на пандемијата, сериозно зборувавме и за дуелното образование како добар напредок во образовниот процес и можност младите ученици да стекнат практично знаење како полесно би се вклучиле во пазарот на трудот. Колку пандемијата влијаеше и на овој сегмент, односно ги затвори компаниите за да им пружат пристап на учениците за да стекнат практично знаење? Да, тука се јавија и проблеми при реализација на практичната обука кај работодавач, затоа што се изработија протоколи од страна на комисиите во Министерството за здравство, како тоа се да се регулира, на кој начин ученикот да пристапи во занаетчиската работилница или фризерски козметички салон, браварска работилница, пекар, сладкар и слично, што навистина го отежна целиот процес и работодавачите се плашеа нормално за здравјето на децата кои што влегуваат во нивните простории. Се трудевме тој дел да го изреализираме во соработка со секциите при Занаетчиската комора Скопје, да ги охрабриме работодавачите да се почитуваат протоколите, затоа што навистина учењето преку работа, како што и во новиот закон е наречено, односно дуалниот систем на образование, практичната обука кај работодавач е навистина важно за учениците во стручното образование. Без практична работа тој не може да биде занаетчија, затоа што теоријата е подковување со теоретски знаења во занаетчискиот сектор, меѓутоа практично вештините и компетенциите се најважни за да може кога ќе го заврши средното стручно образование да го понудиме како квалитетен работник на пазарот на трудот и навистина да даде придонес кај занаетчијата, затоа што во последниве години и тоа е еден од големите проблеми со кои што се соочуваат занаетчиите, примаат луѓе на работа кои што навистина немаат никакви познавања и ги враќаат назад на обука, вложуваат во обука во тие луѓе, за да после одреден број месеци обука на работно место да дадат некаков придонес во целиот процес. Многу често кога ни гостувавте во Македонија наутро, ги промовиравме занаетите и говоревме гласно зошто да за нив и зошто младите треба да се определат за занает. Она што ме интересира од вашето искуство и во изминативе години, се определуваат ли младите за
занаетите, без оглед на тоа дали е традиционален или современ? Имаме навистина проблем затоа што многу мал број на млади лица се запишуваат во средните стручни училишта во последниве години. Бројот на учениците во класовите се намалува се повеќе и повеќе. Занаетчиската комора Скопје го види овој проблем уште пред 10 години и комуницира со средните стручни училишта на територија на град Скопје. Последно што го направивме имидж кампања за занаетчиство, каде што вклучивме основни училишта од територија на град Скопје и беа вклучени основни училишта од Охрид, Прилеп и Битола. Одевме на терен со ученици од основните училишта во 9-тите оделенија, каде што занаетчиите беа директно вклучени во разговори со нив. Дефинитивно ваква имидж кампања е потребна на национално ниво за да се разговара со децата и секако со родителите дека секое дете едноставно не мора да заврши високо образование и не мора да се вклучи во тој високообразовен процес на учење, туку со средното стручно образование, доколку има вештини и компетенции, може да си го најде патот на пазарот на трудот, да се вработи и само вработи. Дефицит на работна сила е навистина во голем процент присутна во секој сектор, не само во занаетчискиот, општо се зборува низ годиниве уназад и од страна на колегите од другите комори, дека дефицит постои во секој сектор и затоа мораме сите заедно да работиме на имидж кампања каде што ќе го подобриме имидж сликата за занаетчискиот сектор и ќе ги поттикнеме младите луѓе да се запишуваат во средните стручни училишта. Само тоа е, мислам дека можноста да го решиме овој проблем на тој начин. Еден од начините меѓу кои комората ги поддржува занаетите се обуките кои што ги одржувате години наназад, па во тој контекст чинам за половина час ќе започне испитот кој што ни го најавивте на почетокот на разговорот. Колку занаетчии денеска ќе полагаат и што точно? Денеска полагаат 20 занаетчии од секторот козметика. Полагаат мајсторски испит за козметичар и тоа педагошко-андрагошкиот дел. Мајсторскиот испит за козметичар го пилотираме за прв пат кај нас. Имаме мајсторски испит за фризер и автомеханичар и пекар. Со тоа што се надевам дека денеска ќе имаме успешен ден. Минатиот месец полага економско правен дел. Мајсторскиот испит се состои од 4 дела, тоа е стручно, теоретски, економски правен и педагошко-андрагошки дел и секако практичен дел каде што треба да ги покажат вештините и компетенциите пред трочлена комисија од 3 мајстори, занаетчии и козметичари. Навистина се радувам што дефинитивно започнавме да го реализираме мајсторскиот испит за кој што има голем интерес од страна на занаетчиите, затоа што мајсторскиот испит е најголемо достигнување 5 ниво во националната рамка на квалификации, ниво на посредно образование и најголемо достигнување во занаетчискиот сектор. Инаку имаме и образовни програми за образование на возрастни кои што се стекнуваат со квалификации во делот на другите занимања, меѓутоа сепак мајсторскиот испит е нешто за кое што се гордееме што Занаетчиска комора Скопје го спроведува. Анита, благодарам за гостувањето во Македонија наутро. Ме радува веста што голем број на занаетчии се охрабрија во време на пандемија да отворат свој бизнис. Ја искрено се надевам дека во периодот кој што следува ќе ни пристигнуваат уште поубави вести од Занаетчиската комора, дека ќе успееме да го стабилизираме занаетчискиот сектор, а тоа веројатно би се случило само доколку целава оваа здравствена криза побрзо заврши. Секако една можност да ги повикаме сите кои што се занимаваат со занаетчиска дејност да се обратат во комората, зашто да работат нелегално, можат да си ги легализираат бизнисите и сето тоа да се биде како што треба во целата законска регулатива, така да слободно секој нека се обрати за инфо. Во овој дел стоиме на располагање. Благодарам за гостувањето. Тоа беше Анита Танасовска, извршната директорка на Занаетчиската комора Скопје, со сите новини кои што доаѓаат оттаму покрај темите кои што се однесуваат на тоа колку пандемијата направи проблем врз занаетите и преживувањето на истите. Добра е веста што дел од занаетчиите се охрабрија да отворат свој бизнис.